Ja mislim da pogotovo na Balkanu, znači na cijelom Balkanu gdje su dosta sve države ugrožene sa stanovišta demokratije, jer mislim da idemo ka jednom lako lošem smeru. Bitno je da postoji istraživačko novinarstvo, to je jaka brana tome da se sistem održi, jel da? Jer istraživačko novinarstvo je jedna od najkorisnijih stvari za društvo, jer se bavite razotkrivanjem korupcije, kriminala, ali i dižete standarde novinarstva. Значи треба да обрнат повеќе внимание на сеопфатноста на целиот процес, а не само на денот на избори како таков. Треба да следат сето она што не е дозволено да го прават партиите, односно да трошат пари и да користат услуги на јавни установи и јавни предпријатија. Во денешно време јавноста е бомбардирана со информации од различен аспект на економијата, почнувајќи од буџет, компанијски информации и така натаму. И тоа самите бројки покажуваат информација за тоа што се случило во минатото. Не покажуваат зошто тоа се случило, кои се причините и какви се трендовите. Тоа е работа на истражувачкиот новинар, да дојде до одговорите на прашањата зошто такви бројки, зошто не поголеми, односно помали. И на крајот на кришта кои ќе бидат идните движења и во која насока на тие бројки. Ова е практична обука како да се стигне до информациите, како тие да се изфилтрираат, како да се организираат и како да се презентираат преку методи кои се својствени на 21. век. Сведоци сме дека јавноста бара повеќе, веќе не е ситуацијата каква што беше и дека треба да се охрабрат новинарите да продолжат да работат. Не во секоја редакција се бара истражувачко и критичко новинарство. Тоа е едната работа и втората работа е, како што реков, да обезбедат средства редакциите и менеджментот за да може да оформат истражувачки тимови кои што исклучиво ќе работат на истражувачки истории. I think there's too much pressure on journalists here to cover too many things and not do them in depth enough and not have enough time and not provide enough budget for people to have their own camera crew and to actually consider and think about a story and think about how it works on TV. I think too much time and too much effort is put onto covering press conferences, tiny little nuances of political developments, because let's face it, there's a lot of politics that's happening here, and not enough time is spent on thinking about in-depth subjects, things that aren't covered, things like healthcare and education and racism and prejudice and homosexuality, things like that, which you need time for. You need to set up things. I think most people here would love to be able to do that, but they're not given the time and they're not given the resources to do it. Zahvaljujući istraživačkom novinarstvu postoji mogućnost da javnost, odnosno građani, znaju šta se dešava u njihovoj zemlji, zaista šta se dešava. Ne ono što žele da im plasiraju na dnevnom nivou ni političari, ni privrednici, ni pravnici, bili oni dobronamerni ili zlonamerni. We're working at the moment very much on accuracy, good sourcing, so people know where the information came from, and good writing, accurate writing and getting things right.
And I think one of the things that's most important here is that once people don't trust what you've written, then the whole thing collapses. With the information revolution, there's just so much information available nowadays on the internet, openly available sources you can find with Google, on social media, and this is kind of almost like a silent revolution. All this open source information we can use to investigate all different kinds of things. What used to be like very closed areas, maybe in a war zone, maybe about alleged corruption, we can now investigate using open source information. This is very powerful as well, because it's openly available to anyone with an internet connection, so you don't need to base yourself on anonymous sources. And I think the more people are engaged with this kind of new investigative journalism, the more we can push for transparency. Kada državne institucije, kao što su sud, policija i tužilaštvo, ne rade svoj posao, na scenu stupaju novinari koji su tu da štite interes javnosti i da javnosti predoče činjenice koje se od njih kriju, a koje su za njih jako bitne. Ваквите тренинзи се добри затоа што покрај тоа што учам нешто ново, пренесуваат колегите од странство нивните искуства, секако многу поголеми од нашите искуства од Македонија, даваат и некаков свеж агол поглед на работите и ти помага да излезеш од таа дневна рутина на која што сме навикнати. Така што мислам дека тренингот е навистина одличен и одлична можност покрај тоа што учиме нешто ново, да внесеме повторно свеж дух во нашата секојдневна работа. Обуките се многу корисни, новинарите многу учат, бидејќи им се пласираат искуства од странство, најразновидни алатки, кои што реално ни се достапни многу, меѓутоа треба некој да ни ги покаже. Овој тренинг, овој семинар многу ќе помага, како прво размената на искуството се многу профитабилни за сите нас војни. Одлична можност да научиме нешто ново. Фактички, она што сме го работеле толку многу години, сме можеле да скратиме време, сме можеле да дојдеме и до подобри резултати во нашите истражувања, доколку сме имале можност да користиме ваков тип на алатки. Се надевам дека сите овие информации кои што ги стекнав денеска, понатаму ќе можам да ги користам во истражувачки истории кои што ќе ја подигнат јавната свест.